во фабриката каде што сум работен основ. Тоа работилница Дресенмер, и така се вика Дресенмер, работилница Македонија. Има само два германци како директори, и тоа квалитетни технички директор, другото е се македонци. Ова го кажувам како прво, затоа што како граѓан, како вработен во една од фабриките во Македонија, бомбастично најувана како странска инвестиција, се повеќе ми личи на колониализам. Затоа што таму важат правилата и прописите од Македонија. Само и платата важи Република Македонија, но за воја на вистината, за разлика од нашите домашни фабрики, таму опремата со која што работите е нова и е во 21 век. Значи, софистицираниот колониализм не тера да работиме во навидом добри услови, навидом затоа што ние, како вработени таму, не ги добивате сите средства за безбедност на работа. Иако имате сандачиња за прва помош на секој чекор, меѓутоа не добивате доволно обука. Значи, таму ве тераат час поскоро ќе видат нешто, почнувате да работите, веднаш ве ставаат на таа машина, што се нарекува умствена машина, норма. Значи, мора да работиш. Грешките после може ќе ги поправат, друг може не. И ќе ве казнат ако не се поправат. И затоа многу има што се откажуваат веднаш, затоа што одговорност носат со себе. Меѓутоа, одговорноста носи и бенефит доколку си платен. Тоа е најсуштинскиот дел во оваа фабрика, затоа што работите за 150 евра плата, односно минималната плата во Република Македонија, во Основицата, и плюс еден-двајца извршители, и ќе добиете 70 евра за плата на месецот, поди поминете заради Министерство за финансии или радиодифузна такса или било што, ќе добиете плата која што не може да размислите дека било кој после Приштина нагоре може да живее. При заштита на работа подразбирам на работните места кај што има загадување, кај што има, значи, алат кај што е соодветен, нема доволно и нема навремено. Значи, немате доволно крпи навремено за чистење, немате доволно ракавици за употреба, поморате со раце така да работите. Вистина е дека обезбеден пренос и храна, меѓутоа храната не е доволно и секогаш е исправна или е доволно добро подготвена. И повеќе прашате зошто тоа се случува, па ќе ви речат, па добро, тоа е друга, трета фирма, значи не е фирмата сама, туку некој не сервисира. Има многу луѓе кои што не ја да работат, туку взимаат сува храна колку да поминат на редот. Она што е специфично во таа фабрика е менталниот склоп на нашиот пристап како Македонија, како Балкан на работа, или демократските земји, овде ќе го имате оној рабовладетелски систем. Врегуваме нискапија со вртење. Она како што е, буквално како што се одбележуваат говедата на вртење. Еден по еден треба се чекираш за да влезеш, да те сврти капијата. И така излегуваш. И се ствара, значи, кога влегуваш, по униформата е ставано, што те опоменува системот, каде влегуваш. Че от тука натака и ти треба да знаеш дека се стои, што треба само да рамбаш. Немаш тука друга работа. Има софистициран начин на деградирање или градирање, кога имате луѓе од наводни некои чинови измеѓу луѓе со чокери и мокери, кои што взимаат некои 20-50 евра повеќе од вас, и они се помотивирани да работат да течат, и ви кажат дека сте вие вакви или такви. И тоа се обичајно луѓе близки на менеджментот. Во оваа фабрика имаше многу турбуленции, во однос на тоа дека не можеш да се обратиш. Значи нема синдикално организирање и не го дозволуваат. При крајот на 2014 измислија нашите македонците, измислија некоја формула, барав на интернет, барав секаде да прашував, нигде не видов такво нешто, начин на комуникација меѓу вработените и менеджментот, нема синдикат и синдикална организација, нити автентична, нити некој сојуз на синдикат од Македонија, никако туку некој одбор на вработени. Формираа пет луѓе во одбор на вработени, под наводно гласање кој што беше општо така
снимаш начиня, се пишваш, се закружваш. И наравно на пет млади неизкусни логи стаи, ако ще ке видят комуникацията между нас и Мив. Без ясна представа, що е мандатът. Що трябва бараш, що не трябва бараш от Мив. И той отбор дури и два пъти на неделата можеш да го видиш. И това беше вторник и петък от 13 до 15 часа. Замислете, 13 до 15 часа, това е тя първа смена са. Втора, скоро никаква, затова що дека влезеш, дека почнеш да работиш. А трета смена, тази недела, проблем да реши, няма шанс. И да заокружам за дел на Кодресен Майер, това е, кога има работа, или морете да има работа, параме да има работа, всеки саха да работи, платата, кажа, не е термин от джаба. Знаете, я го споведувам со Ивар родителството имало работа, ама никой не плаки. Оде нема камши, оде имате софистициран начин на родителство. Буквално смисъл. Това работателство е бързата промена на кадри. Че не се отговаря, не се мисли. Некой скрешил, некой каже от вас мора повеки, ай надвор. Се примат нови вена, се пущат. Това спомнах, да го повторя още еднъж, без некоя обръзка. Значи имате шеф или предпоставен на вас, затова ще бил 3 месеца пред вас на работа, мегато образование няма. И после това се чуди на телевизия, когато ни речат станциите, па вие нямате доволно квалификуван кадър. Че той квалификуван кадър очевидно дека не го фирмат, не го примат, не им трябва. И имате повече суета, отколко ще имате реално менеджиране.